Значи, јас ја делам грижата на родителите за обезбедување на огрев за оваа учебна година. Проблемот трае, значи, проблемот трае скоро секоја година, меѓутоа оваа година драстично имаме проблем со задоцнување на набавка на огревно дрво. Навремено, уште во месец јуни, е направена нарачка на потребни кубни метри дрва за ова подрачно училиште и е доставено до сектор образование во општина Куманово. Значи, секоја година набавка оди преку тендер кој го распишува општина Куманово. Оваа година, по распишување на тендерот, значи, не се јави ни еден понудувач, односно ни една фирма која ќе набави дрва, затоа тендерот пропадна. Во меѓувреме, значи, мора да биде решен проблем. Ова не е проблем само во нашето училиште, туку сите училишта кои имаат грејање на дрва. Општината прави напори на друг начин да го реши проблемот, спогодбено, и гледам дека успеа во тоа. Значи, сега нивно е како ќе се грижат за набавка. Јас се надевам дека ќе обезбедат дрва за целата оваа грејна сезона што во оваа учебна година. Петроки, колку се доволни овие дрва за грејање? Овие дрва отприлика за 3 месеци, не повеќе. Може и помалку, 2 месеци, толку, повеќе пак ќе треба. Значи, верувам дека околу 30 кубика се потребни оваа година да помине, значи. За ова училиште. За оваа учебна година, за ова училиште, бидејќи само ова училиште е на огревно дрво. Тромеѓе и централното се на нафта. Колку ученици има овде? Е, сега со бројка во овој момент не можам да ви кажам, меѓутоа, Приближно некој број. 100, околу 100 ученика има, значи 98, околу 100. 100 ученика. Да, да.